Долга и праведна е раката на нашиот Господ, Спасител, Утешител, Доктор, Исцелител, Исус Христос. Сакам да ви посведочам едно кратко сведоштво, мои браќа и сестри. На радиото Свети Дух Македонија. Колку си не возљубил, Татко наш. Ти си жива вода што не сопира. Не не оставаш ни влакната од главата да ни фалат, мил Исусе Христе, зашто ни ги знаеш точно. Прости и љуби и остави се, велиш ти, мил Исусе. Пред два дена во молитва имав сатански напад, барем јас така го препознав, молејќи се со мојата заедница сотрудници, ја протресов десната рака и ми се чинеше дека ми излезе од рамена. Толкава болка осетив, струја низ целото тело, како да ми ја извлече некој од рамениците. Почнав да плачам на цел глас и се молев: „Исусе, што ми стана, те молам, Господе Исусе Христе, сопри ми ги болките, ако е од Тебе, ги прифаќам, ако се од друг дух, марш од мене надвор, сатано, и не враќај се.“ Плачам и се молам во името на Исус. Те укорувам, сатано, врзана си згазната под стапалата на Исус. Тупотам со нозете и мислам дека го газам сатаната, го газам да бега и да не се враќа повеќе. Излези од мене, сатано, во името Исусово, те проколнувам и не враќај се повеќе. Барам од Тебе, мил Исусе, да ми покажиш што не сум покајала, да покаам, те молам, Татко мој. Викам, а воедно и ти благодарам, зашто ние сме грешни пред Тебе и пред небото. Завршија молитвите, ја кренав десната рака и целата облеана во солзи, мене раката како да ми ја врати некој на местото. Фала ти, Исусе, фала ти, Татко мој небесен, со Тебе можам се, се, зашто Ти не гледаш во срцето, предадени Ти се клучевите од моето срце. Ти си еден и единствен жив и вистинит. Те славам, Ти пеам, сеам, жнеам да работам на Твојата нива. Сакам да давам род и плод за Тебе, мил Исусе Христе. Еве како Светиот Дух и Светото Исусо и Словото Исусово пребива во сите нас. И јас сум Ане, Твоето дете Исусово, кое се трудам да чекорам по Твојот пат, Исусе, по светлината. Ти ме избави од темнината, Ти ме спозна и ми пиша печат во моето срце, дека тука живее Исус и само Исус. Не отсуствувам, не отстапувам, мил Исусе Христе, Татко, не дозволувај да застранам од стадото. Амин. Те сакам и ќе те сакам од земјата до небото. Амин.